Вие сте со SPS на Македонски. Слушнете повеќе прилози на sps.com.au/Macedonian. Благодарам, Ана. Во денешниот билтен, Светската метеоролошка организација вели дека 2024 година ќе биде најтоплата година во историјата. Цената на биткоин достигна рекордно високо ниво по изборот на Доналд Трамп и македонската наука е во криза, забележаа наградените професори по повод Денот на науката. Слушајте не. 2024 година е на пат да биде најтоплата година во историјата, според Светската метеоролошка организација, бидејќи глобалните температури се зголемија за 1,5 степени Целзиусови над прединдустриските нивоа. World Meteorological Organization вели дека настанот Ел Ниньо ја загреел планетата во првите 9 месеци од оваа година, а изминатата деценија е најтоплата досега. Извештајот беше објавен на првиот ден од конференцијата на Обединетите нации за климатски промени COP29 во Азербајджан. Сепак, лидерите на најголемите светски загадувачи САД и Кина нема да присуствуваат оваа година. Како резултат на тоа, бразилскиот делегат Отавио Оскар Нуньес до Насименто не е оптимист за исходот на COP29. We are apprehensive about that because we need global efforts to combat the climate change. And now, without the USA, which is very big and very important, I think that these global agreements will get weaker without them. Главниот советник на САД за климата изјави на самитот COP29 дека изборот на Доналд Трамп за следен председател на САД е горко разочарувачки. Џон Подеста ги даде коментарите на климатските разговори на Обединетите нации во Азербајджан. Господинот Трамп го нарече глобалното затоплување измама и вети дека ќе ги укине еколошките регулативи и уште еднаш ќе ги повлече САД од климатскиот договор на Обединетите нации, познат како Париски договор. Господинот Подеста вели дека администрацијата на Трамп ќе направи пресврт и ќе смени голем дел од напредокот постигнат во борбата против климатските промени, но тој вели дека напредокот сепак може да се постигне преку држави и градови, иноватори и компании посветени на климата. Една жена загина, а 3-годишно момче е повредено откако камион влетал низ ограда во детска градинка северно од Мелбурн. Инцидентот се случил на главниот град кај Riddells Creek во понеделникот попладне. Полицијата верува дека камион цистерна со вода удрил во столб, излетал од патот и удрил во зградата. 43-годишна жена починала на местото на настанот, додека 3-годишно момче било пренесено во болница со повреди кои не се опасни по живот. Ambulance Victoria вели дека момчето има повреда на горниот дел од телото, но е во стабилна состојба. Возачот на камионот, 68-годишен маж, е пренесен во болница на наблюдување и ќе биде сослушан од инспекторите. Новоизбраниот американски председател Доналд Трамп направи повеќе клучни состаноци пред неговото враќање во Белата куќа во јануари. Том Хоумен, кој служеше во последната администрација на Трамп, ќе биде така наречен граничен цар. Тој вели дека сите демократи кои ќе сакат да ги блокираат плановите за масовни депортации на илегални мигранти, треба, цитат, да се извлечат од нашиот пат, затворен цитат. Њујоршката конгресменка Елис Стефанич ќе стане амбасадор на САД во Обединетите нации. Трамп исто така се очекува да го именува Стивен Мила за заменик началник на кабинетот за политика. Републиканците се поблиску до преземање целосна контрола врз Конгресот, тие веќе го имаат Сенатот, а пребројувањето на гласовите за представничкиот дом продолжува. Премиерот Антони Албанезе му оддаде почит на ветеранот од Виетнамската војна Ричард Норден, кој постхумно беше одликуван со медалот Виктория Крос, највисоката војна чест во Австралија. Во 1968 година војникот Норден го ставил својот живот на линија кога налетел на непријателски оган за време на Виетнамската војна за да стигне до ранет другар и да го повлече телото на друг. Премиерот Антони Албанезе вели дека тогаш 19-годишниот припадник од Гандагај покажал извонредна храброст. On discovering his comrade had been killed, he fought on, clearing the area so his body could be safely recovered. Such was his courage that the enemy soldiers abandoned their positions and as a result, many more Australian lives were saved.
These deeds are more than worthy of the highest military honour our nation can bestow, the Victoria Cross for Australia. Today, in honouring Richard Norden and all he fought for, Australia also honours all those who fought for him. Премиерот се осврнува на деценијската битка што ја водеа пријателите на војникот за надградба на меделот за истакнато однесување што му беше доделен за неговите постапки во војната. Ричард Норден загина во 1972 година. По повод Светскиот ден на науката, Државниот универзитет Свети Кирил и Методи, Скопје, им додели награди на своите најдобри професори и научници. Дел од добитниците на наградите пред присутните гости потенцираа дека земјата има значаен потенцијал, но дека недоволно вложува во истражувачки активности и недоволно ги користи резултатите од истражувањата, што представува пречка за напредок и развој. Професорот Димитар Трајанов изјави: Македонија е земја со значаен потенцијал. Сепак, како што сите знаеме, нашата држава недоволно вложува во истражувачките активности и недоволно ги користи резултатите од истражувањата, што представува значајна пречка за напредок и развој. Во време кога не може да сметаат на многу средства од државата, професорот Владимир Трајковиќ изјави дека може би треба да се потикнат и да се наградат научниците што работат на големи и бројни проекти. Во време кога не можеме да сметаме на многу средства од државата, може би треба да ги поттикнеме и наградиме научниците кои што во својата работа аплицираат на голем број на проекти и добиваат голем број на проекти. Исто така, може би треба да размислиме за поголема интернационализација на науката. Изборот на Доналд Трамп покажа дека криптовалутата биткоин скокна на ново рекордно високо ниво. Цената на еден биткоин се искачи на речиси 85.000 американски долари или над 129.000 австралијски долари. Причината за тоа е што инвеститорите се надеваат дека администрацијата на Трамп ќе ја намали регулативата за виртуелната валута. Биткоин се зголеми за повеќе од двојно во однос на минатогодишното ниско ниво од речиси 39.000 американски долари. Господинот Трамп веди дека ќе ги направи Соединетите Држави криптоглавен град на планетата за време на неговата изборна кампања и дека ќе акумулира национални залихи на биткоин. Свиркач од Јужна Австралија кој откри тешки тактики во австралиската даночна канцеларија ATO им се обрати на поддржувачите откако беше обвинет за 24 кривични дела. Ричард Бојл ќе се соочи со кривично судење кон крајот на следната година и потенцијална долга затворска казна за наводно фотографирање на даночни документи и тајно снимање разговори. Високиот суд минатата недела ја отфрли конечната понуда на Бојл за имунитет според претходно неупотребените федерални закони за заштита на свиркачите. Во говорот, господинот Бојл изрази дополнителна загриженост за даночната канцеларија и рече дека јавно ќе ги подржи колегите свиркачи пред неговото судење. If the Albanese Dreyfus government would like to sit down and talk with me about how to improve the whistleblower protection laws, I'd happily do that and shake their hand. I can't hold any animosity, I just think they're misguided. I think the Australian people will speak up for me and I think they'll hear a lot about it. Американскиот председател Џо Бајден и подпредседателката Камала Харис го одржаа своето прво заедничко појавување по незината изборна загуба од Доналд Трамп. Тие заедно го одбележаа денот на американските ветерани со положување венец на гробот на непознатиот војник на националните гробишта во Арлингтон во Вашингтон. Бајден ја почести службата и пожртвуваноста на американските воени ветерани, вклучително и оние кои загинаа и нивните семејства за време на неговото последно обраќање на денот на ветераните како врховен командант на американската војска. Синот на Бајден, Боу, служел во националната воена гарда на Делауер и бил распореден во Ирак во 2008 за една година. Тој починал од рак на мозокот во 2015 година на 46 годишна возраст. Пожарникарите кои реагираа на пожарот на тревата на аеродромот во Сиднеј минатата недела рекоа дека пронашле парчиња метал на страната на пистата во близина на местото каде што авионот на Qantas претрпел дефект на моторот.
Авионот QF-520, кој патувал за Брисбен, принудно слетал на аеродромот во петокот, откако десниот мотор на Boeing 737-800 доживеа ограничен дефект на моторот. Службата за спасување Air Services Australia Aviation Rescue and Firefighting Service вели дека пожарникарите пронашле метални парчиња во трева до колена во близина на пистата и дека пожарот од трева се проширил на поголемиот дел од пистата долга повеќе од 2 километри. Австралиското биро за безбедност на транспортот го истражува инцидентот. Наградован филм за украдените генерации се користи за кажување на вистината, исцелување и образование. Филмот Genocide in the Wildflower State ја раскажува приказната за украдените генерации во Западна Австралија. Филмот неодамна ја освои наградата за најдобар филм под категоријата за човекови права на меѓународните филмски награди во Токио во 2024. Документарецот се прикажува из Австралија, а креаторите и преживеаните зборуваат пред публиката по секое гледање. Старешината од народот Нунга, Джим Морисон, вели се надева дека филмот ќе објасни зошто преживеаните од украдената генерација бараат компензација. The Bring Them Home recommendations can be summarized truth, justice and healing. So truth is around that education and informing people, you know, there's no excuse. So once that truth occurs, we'd like to think that there might be some justice. So basically the film was about a campaign for compensation. So if there's justice, there may be some healing. Членовите на одборот на Coles се подготуваат за интензивна средба со акционерите по наводите за несигурни шеми за попусти, зголемување на цените и придонес во истребување на древна риба. Coles и конкурентот Woolworths беа во центарот на вниманието на Камбера и чуварот на потрошувачите по штетната година за угледот на секторот. Председавачот Джеймс Грајм ќе се обрати до акционерите на годишното собрание на Coles денес во Мелбурн, додека конкурентот со намалени цени Aldi се појави пред истрагата на Австралиската комисија за конкуренција и потрошувачи за случајот со зголемувањето на цените на супермаркетите. Aldi изјави на истрагата дека сака повеќе клиенти, но не повеќе продавници, за да ја зајакне својата позиција на пазарот во кој во голема мера доминираат Woolworths и Coles. И во фудбалот, напаѓачот на Melbourne Victory Нишан Велупилај вели дека владае добро расположение во таборот на Socceroos пред предстојните квалификациски надпревари за светското првенство против Саудиска Арабија и Бахрен. Двата надпревари во голема мера ќе одредат дали Австралија може да се квалификува за турнирот во 2026 година или дали ќе го продолжи чекањето за учество. Избраниците на Тони Попович ќе ги одмерат силите со саудиците во четврток навечер во паркот Ейми пред да заменат за Бахрейн. Велупила и вели дека Саудиска Арабија е опасен тим, но дека Socceroos ќе се фокусираат на собствената игра. Yeah, no, I think they always have good individual players that can produce moments of brilliance. So it's always something you got to watch out for, but they make the game kind of difficult to play. Whether it's stop start or not. So yeah, I think despite they have, you know, some really good individual players, we also have ours, and we'll be looking to use our strength as much as possible. И од најновата курсна листа, денеска еден австралијски долар се менува за 0,61 евро, за 0,65 американски долари и за 37,40 македонски денари. Додека еден американски долар се менува за 56,86 македонски денари, а еврото за 60,94 македонски денари. И времето за утре за Перт сончево 31, Аделајд делумно облачно 23, во Мелбурн повремени врнежи 20. Хобарт услови за дожд 21 степен, во Камбера дожд со услови за можна бура 26. За Сиднеј повремени врнежи 26, Брисбен дожд со услови за можна бура 31, а во Дарвин претежно сончево 36, во Алис Спрингс претежно сончево 33. Стиснете, ми се допаѓа, споделете, коментирајте. Следете ја SPS на Македонски на Facebook.